Поранешниот заменик директор во УЈП Исмет Гури во понеделник ќе седне во обвинителна клупа на судењето за данечно затајување. На првото рочиште му се судело во отсуство. Но откако се предаде, сега треба да биде спроведен од затворот во шутка на судењето, на кој одбраната ќе дава воведен говор. Речи си 9 месеци, откако избега вчера самиот се пријавил во полициската станица Пролет. Неговиот адвокат за Телма вели дека не знае каде бил периодот. Јас од медиумите разбрав дека вчера господинот Гури се пријавил во полициска станица, така што немав известување дека ќе е тука или дека ќе се пријави во полиција. Тој беше на медицинско лекување уште во време додека беше во куќен притвор, така имаше некои третмани, а каде бил и предпоставувам дека бил на некој медицинско лекување, но на вистина не би можел повеќе да ви кажам, се додека не го видам да остварам посета и да добијам податоци од него. А не знаете ни во која земја бил? Немам податоци каде се наоѓал. Так. Дали бил негде некаде надвор од државата, дали бил во државата? На 19 јули лани, обвинителството за гонење организиран криминал отвори истрага за данечно затајување, злосторничко здружување и перење пари против Гури, но и уште 14 други обвинети, бизнисмени и вработени во управата. Тогаш му беше определен притвор, но неколку месеци подоцна поради здравствени причини бил пуштен во домашен притвор. Тој избега на 5 јануари, откако по жалба на обвинителството кривичниот суд одлучил да го врати во шутка. Но освен овој предмет, за Гури се уште активен е и предметот Титаник 3 на СЈО, каде беше обвинет заедно со Ејупа Лимјодуј за уништување изборен материјал во Чаир. Апелација, првата пресуда ја укина. Кривичен лани по втор пат го суди на 3,5 години затвор и сега предметот е во второстепениот суд кој треба да донесе мериторна одлука или да ја потврди предходната. Гури од истакнат активист на Дуј стана близок со огнената група на Изетмеджити, која потоа се одцепи од интегративците и прерасна во демократско движење. Неговиот адвокат негира дека бегството, но и враќањето токму сега, кога вреди стана дел од власта, има политичка позадина. Колку што јас сум запознаен, нема врска ова со политиката, затоа што ние собиравме документација за тој предмет, доставивме докази со од за неговото постапување и работење во УЈП, така што мислам дека апсолутно нема никаква врска со политиката, туку сето беше во тоа што тој сметаше дека има неопходна потреба за лекување, која што со неговото повторно притварање не можеше да ја реализира на потребниот начин и со потребната нега и ниво на избор на доктор. Гури е втор бегалец, баран со меѓународна потерница, кој за помалку од една недела сам се пријавува. Минатиот викенд на Деве Баир се предаде Дејан Давидовски Дешо, осомничен за упадот во собранието на 27 април. 7 години по бегството и 3 месеци по враќање на власт на ВМРО-ДПМН, чиј став е дека обвинетите за 27 април се неправедно осудени. Од граница беше донесен во шутка, врз основа на решението за притвор донесено во 2017, а во кое стои дека важи по негово проноѓање. Жалба на притворот поднел неговиот адвокат. Треба да се произнесе кривичниот суд. Како?